Новиот спонзор и засилувањата на екипата на Брегалница, како и успешните игри на Шкендија на евросцената, беа вистински магнет за љубителите на фудбалот од Штип, Кочани и пошироко за вчерашниот дуел помеѓу овие две екипи во рамките на првенството на Првата фудбалска лига на Македонија. Полната со публика западна трибина и атмосферата што ја направија популарните балисти на источната, создадоа атмосфера каква што одамна немало на стадионот Никола Мантов во Кочани. Дуелот започна со иницијатива на Шкендија, која многу брзо, уште во шестата минута, дојде во водство со 1:0 со голот на Тодоровски. По примениот гол, Брегалница се обидуваше да наметне иницијатива, но гостите од Тетово во секој сегмент од играта беа подобри и ја контролираа ситуацијата на терен. Притоа, преку Ибраими во два-три наврати бија силно, но непрецизно. Брегалница првата 100-процентна шанса ја имаше преку Илиев, кој излезе сам пред гостинскиот голман, но беше непрецизен. Во второто полувреме, повторно Шкендија го диктираше темпото се до 70-тата минута, кога 100-процентна шанса промаши Велинов, кога не ја зафати најдобро топката со глава. Но оваа шанса ги разбуди штипјани и публиката која почна силно да навива. Резултат на таквата атмосфера беше акцијата со која Брегалница преку одличниот Велинов во 76-тата минута стигна до израмнување на резултатот. На крајот на средбата, публиката со бурен аплауз ги награди актерите на дуелот, задоволни од прикажаната игра и од резултатот.